Насекаде со тоа проодување на жолтите есенски лисја, врз тој планински поток ни се причу джагор кој сакавме да го наметнеме во нашите така чисти души, па подоцна да се договориме како ќе ја презентираме таа наша љубов, која ја имавме на многу добар начин освоено. Па гледајќи го тој несекојдневен феномен, моравме да се придадеме на нашите чувства, кои сакавме да ги заробиме за секогаш на тоа место каде уште еднаш требаше да ја почувствуваме љубовта. Дрвцата беа соголени, а нагоре нивните гранки се беа накитиле со дел од некои листенца, што беа останале, затоа што другите се беа обтегнале врз тој поток, па ја сокрива неговата раздвиженост, на која и немаше крај, па така малку покриен и даваше на таа природа друга слика, која јас и мојата сакана сакавме да ја урамиме за секогаш во нашите срца, да потрее и за годините во блиската старост. Моравме да постоиме исправени. Немаше некои карпи или пак некои поголеми камења за да седнеме и пажливо да ја здогледаме секоја педа што ни се биеше во погледот, кој пак се беше наситил од таа неизмерна убавина која само еднаш можеше да се долови. Но ние сакавме за миг да се прегрнеме, па да ја овековечиме таа наша поврзаност во љубовта. Небото беше обелено, а облаците се беа одамна веќе подготвиле за да се впуштат во некој длабок така сон, па се чува за некој следен ден, каде сигурно ќе истовара таа грудка од сивилото. Ќе не пак почастија со дождовец, кој пак не беше присутен во тој наш ден, а и сонцето грееше во позабавена форма и од толку жолти лисја не можевме да ја уловиме таа светлина што ја даваше, ниту пак да го зграбчиме зракот кој не беше потребен, затоа што потокот беше така посебен што фалеше и да преноќиме, па сигурно ќе се нагрневме со жолтите лисја, но сепак во тој ден победи погледот и тој занесен жет за доживување на нешто најпосебно.